Matata. Mais quelle phrase magnifique! Hakuna Matata. Quel chant fantastique! Ces mots signifient que tu vivras ta vie sans aucun souci. Детството игра бескрајна, детството е звезда најсјајна. Како птица ќе долета и ќе одлета. Се стихови од една детска песна на која се подсетив додека бевме во посета на Луна паркот во Скопје. Кога пристигнавме таму требаше да почекаме за да дојдат посетителите. Најнапред мислев дека ги нема зашто се исплашиле дечињата од состојбата на лулашките, вртелешките и другите реквизити што се во овој единствено до овој вид забавен парк кај нас. Да, сите тие датират може би од пред 20-тина и повеќе години, тешко може да се пронајде нешто од овој забавен парк во што е на големо инвестирано. А на детската радост и немаше крај, кога истите тие мали насмеани ликови седнуваа во вовчето или во количките и авиончињата од вртелешката. Трамбулина, бумкар или колички што се удираат, картинг, детски воз и трите мали вртелешки се нештата кои предизвикуваат голема радост кај сите посетители. Кога доаѓа, што најмногу ти се допаѓа, на што се возиш најмногу? На овие ракетите и на тоа да скокам, трамбулина. Има ли интересни вртелешки играчки тука? Треба нешто ново се стане. Нема тука нешто што не се допаѓа. За жал, гордо исправена вртелешката панорама стои во Луна паркот надвор од работна состојба. Може би и таа чека време на нов инвеститор на овој единствено двако вид забавен парк кај нас. Забавни моменти имаат и сите родители кои со своите најмили доаѓаат, некои по прв пат, некои редовно, во ова забавно место или место за деца и за малку поголеми деца. И малиот Еркан беше во забавниот парк, но тој не уживаше во топлата преградка на своите родители. Тој дишеше лепак, што представува на некој начин дрога од која неговиот млад живот се доведува во опасност. Ерка не е свесен за она што тој го прави. Голема туба лепак имаше во своите панталони и постојано долеваше нова доза во кесето. Најнапред беше комуникативен, но кога се обидавме да го прашаме зошто тоа го прави, тој избега. Еве овој прилог, нека биде повик до одговорните институции и организации да превземат акција за Еркан и многумината што се по улиците и го пропостуваат место на своето детство. И ова нека биде и повик до надлежните за Луна паркот да се најде начин ова место на забава на вистина да продолжи да биде тоа. И ова место да биде и понатаму место на детски соништа и радосни моменти.